не треба да се правиме дека сега првпат воочуваме дека броиме резултати рачно на секое избирачко место. Тоа го правиме наназад децении. Значи се знае како се брои, како се утврдува резултатот. На избирачките места имаме над 35.000 администрација. На избирачките места овај пат имаше најмалку по 10 представници плюс од кандидатските листи и политичките партии. И затоа не треба никој да става сомнеш во процесот. Државната изборна комисија мора да работи исклучиво согласно законите. Јас најодговорно ги прегледав сите лично записници, 3480 записници од секое избирачко место. Ги прегледав лично сите 80 записници од општински изборни комисии. Сите забелешки кои што беа поднесени во прилог на истите. И пак ќе кажам, најодговорно тврдам дека не најдов никаков доказ ни најмала причина за сомневање за основаноста на било кој од овие приговори. Може би, мојата желба лична е поинаква од ова што го зборам, но јас работам врз основа на докази и врз основа на изборен законник.